Темелот на истражувачкото новинарство кај нас, Менда Г, не толку темелно истражуваше на една наша клиника. Па да видиме за што станува збор. Абе, немој така, бе, човек, со цревото ќе го онегваш. Оди камерата! Ај, оти уба најава имам. Во претходната година имаше повеќе афери, ама за мене остана една неразјаснена, така како трн во бенката на окото, на окото. Да видиме шо мислат експертите. Господине, тука сме за вакцините против морбили. Има гласини оти биле со истечен рок и оти не треба да се вакцинираат децата. Дали е тоа вистина? Не, не, морбили, не знам јас тоа, мислам, ја не сум за... Кажи му дека не ги бива вакцините. А, видете вака, значи, факт е дека вакцините не чинат, значи. Јас дури би апелирал до луѓето да не ги вакцинираат своите деца додека не стигнат нови вакцини и да ги остават да фатат морбили, така што би создале сами за себе еден автоимунитет и би си помогнале, нели, така растат деца на крајот од денот. Абе, чекај сега, ти сакаш експертски да речиш дека самите вакцини се поштетни од морбилите. Страшно. Видите, јас, да, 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 како експерт, потенцирам. Страшно. Ете, експертски речено, шо мислат тие за реалноста? А реалноста е еден хорор и со еден збор речено, не ми текнува како беше зборот. Страшно. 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 Така е. Експертски повторно речено. А добро, дали сте вие од оваа клиника? Па видете, ние имаме работено у суштина и на другите клиники, зависи кај ќе не викнат. Пример, сега кречиме тука. Утре може ќе бидеме на гастро, ќе видиме, здравје. И шо е сега? Ај.